Развојот на нашата економија и развојот генерално на нашиот бруто домашен производ се базира на три основни столба. Тоа е, значи, индустријата, градежништвото, земјоделието и трговијата, четврт столб, кој што е резултат на претходните. Значи, не можете да направите раст ако не направите раст во тие сегменти каде што ние и можеме да правиме раст. Се разбира, сите останати сегменти се важни, но овие се најважните, тоа го покажуваат процентите. Практично, ако гледате денеска, испадне и статистичкиот податок за растот на платите. Значи, бруто платата во јули 2019 година во споредба со јули 18 година е порасната 5,5%, а нето платата, значи, 4,3%, или денеска, значи, таа изнесува над 25.000 денара нето платата. Значи, тој раст не е можен без растот на индустријата, бидејќи ако немате раст во индустријата, не можете да направите и реален раст и на платите. Јас се радувам што растот на бруто домашниот производ во нашата држава, кој што е добар последните години, односно последните квартали, е раст врз база на реалната економија. И тоа само дава, значи, сите бројки се компатибилни една со друга, значи, тие прават една логична целина. И затоа, ако погледнете, со ист процент растат и индустријата, и платите, и со ист процент расте и приходите во буџетот по тие основи. Тоа е една логична целина. Доколку немате логика во тие бројки, практично вие имате нешто нелогично што се случува во државата. Напротив, во нашата држава, во моментот бројките што ги добиваме се сосема логични и мене ме радува што се тие дел од реалната економија. А ваквите капацитети се реална економија. Тие се тие кои што треба да дадат, значи, на долг рок одржливост и раст на економија.